Тековно и без проблеми се одвива зимското одржување на патиштата во општина Брвеница, велат надлежните. Патиштата кон сите 11 населени места се проодни и безбедни за сообраќај. Во комуналното претпријатие, кое покрива 100 километри локални патишта, информираат дека и покрај неповолната финансиска состојба, сепак успеваат да интервенираат онаму каде што има потреба. Зимата малку ни ги покаже забите, ние се обидовме да стапиме од порано, бевме припремени, пошто според акциониот план, во општина Брвеница имаме 100 километри кои треба да ги чисти општината, значи локални патишта. Ние дури и овој регионалниот пат Р2233, што треба да го чисти Македонија пат, па ние го чистиме затоа што за Македонија пат тоа не е приоритарно. Прво треба автопатот, па друго после Тетово Шапка и другите автопатишта, овие регионалните пати, па тек на крајот доаѓа овој патот што го поврза Тетово и Гостивар. И ние никогаш не сме отстапиле од тоа, ние секогаш сме биле во служба на граѓаните. Јавното претпријатие, имаме камион со соларка, имаме и багерот, значи тие, тоа нас ни помага да со минимални средства држиме квалитетно зимско одржување на патишта. Најпроблематичен е патот кон селото Гургурница, кое се наоѓа на 1200 метри надморска височина. Поради големите снежни наноси, селото било само еден ден отсечено, но сега патот е прооден, иако сообраќајот се одвива малку отежнато. Во соработка со Дирекцијата за заштита и спасување, ние со два багера успеавме да се пробиеме патот, бидејќи 4 километар пат, се вели во топонимот Кодра Балкани, таму дува, тоа е голина и секогаш се ствара намети. И тоа е најголемиот проблем што се прекинува патот од Гургурница за до Стенче и Тетово. Екипите на комуналното интервенираат со чистење на поглавните тротоари низ населените места. Сепак, за подобра проодност и безбедност на пешаците, апелираат до мештаните секој колку може да го исчисти снегот од пред својот дом или деловен објект, што е и нивна законска обврска.